Турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган, говорејќи на економскиот самит на земјите од Југоисточна Европа во Јахорина, Босна и Херцеговина, изјави дека одлуките на Европската Унија во врска со членството на Северна Македонија и Албанија во Унијата ќе влијаат врз иднината на регионот. Наведувајќи дека Турција од секогаш ја поддржувала и оти ќе продолжи да ја поддржува интеграцијата на Балканот во европско-атлантските организации, претседателот Ердоган ги спомна и последните потези на Европската Унија во врска со датумот за преговори со Северна Македонија и Албанија. Son dönemde Avrupa Birliği'nin genişleme siyasetinin kimi dar görüşlü popülist çevrelerce esir alındığını görüyoruz. Kıta genelinde yükselen ayrımcı ve dışlayıcı akımlar sadece Avrupa'nın iç barışını değil, geleceğini ve umut olma potansiyelini de tehdit ediyor. Претседателот Ердоган притоа потенцира дека од големо значење за регионот ќе има тоа какви одлуки ќе донесе Брисел, конкретно за Северна Македонија и за Албанија. Kuzey Makedonya ve Arnavutluk ile katılım müzakerelerine dair Avrupa Birliği'nin alacağı kararlar tüm bölgenin geleceğini etkileyecektir. Birliğin bu süreçleri taahhütlerine aykırı şekilde yürütmesi, bölgenin barış ve istikrarına olduğu gibi kendi inandırıcılığına da zarar verecektir. Ердоган, наведувајќи дека неговата земја направила непроценлив придонес за безбедноста на Европа, оцени дека Европската Унија недоволно помогнала во преземањето на мигрантскиот товар. Тој потенцира дека Турција е домаќин на над 3,5 милиони сириски бегалци и оти мерките преземени од Анкара го намалија протокот на миграцијата низ Егејското море во Европа за 99 на сто.